Златко Оридјански, директорот на Македонскиот културен центар во Тирана, што не почнува со работа заради тоа што албанскиот парламент не го ратификува договорот меѓу македонската и албанската страна за отворање на овој центар, за Алфа вели оти одговори зошто центарот не стартува, сме требале да бараме во МНР. Вели нема што да додаде настрана од она што го кажа на социјалните мрежи дека сите наши соседи се интересни бидејќи сакаат да го шират своето влијание во како што ја нарекува МКД, но воопшто не им се бендисува ако некој стапне во нивниот двор, обраќајќи им се специфично на граѓаните, етнички албанци. Реагира и зошто албанските медиуми во земјава воопшто не пренесуваат за проблемот. Го впери прстот во МНР. Ке можете ли да ми дадете една кратка изјава за што мислите? Пишува таму во статусот се што треба, што така. Не, што конкретно мислите дека се дека е проблемот? Пристав. За тоа не треба да прашате мене, тоа се прашува во Министерството за надворешни работи, а не ја да ви кажам. Не, во ред, ме интересираше дали имате некаква... Значи, Министерството за надворешни работи е одговорно во тој дел. Македонската страна, значи, ја завршила својата работа, го ратификува договорот, так. Назначила човек и така натака, значи, кочницата е во бавността на албанскиот парламент. За оваа работа, зошто е така и како е, треба МНР да ги прашате, не мене, ја не сум министер. Во ред мислав да немате некаква информација. Па не имам, ја само кажам како се работите, разбира. Во што е проблемот, Алфа го праша и Министерството за надворешни работи. Од таму, до почетокот на овие вести, нема одговор. Инаку, иако вети дека денеска ќе ги провери детално причините за застојот во Тирана и ќе не информира, единствениот македонец во албанскиот парламент, Васил Стериовски, денеска е недостапен за Алфа. Вчера во телефонски разговор ни рече дека не е во тек зошто се случува ова, но дека ќе провери, па денеска ќе не информира. И по неколкуте обиди, Стериовски не крена слушалка.